Новата учебна 2018-2019 година успешно започна во сите основни и средни училишта во општина Тетово. Училиштата подготвени просторно и кадровски го дочекаа стартот на учебната година. Годинава за прв пат во училишните клупи седна околу 1300 првачиња. Градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи на првиот училишен ден го посети основното училиште Кирил и Методи и гимназијата Кирил Пејчиновиќ. На сите ученици во гимназијата им посака успех поголем од минатогодишниот, кога Тетовската гимназија беше рангирана меѓу првите во Македонија според средната оценка. Значи, денешниот ден, прв ден, училишен ден, го обележав, посетив училиштето Кирил и Методи и исто така и Тетовската гимназија. Морам да кажам дека апсолутно сум задоволна од сработеното од страна на директорите и нивните тимови во однос на подготовките за почеток на школската година. Имајќи го предвид фактот дека во сите училишта се направени инфраструктурни интервенции, е сработено за да имаме добар почеток, нормално, на школската година. Особено е важна гимназијата денеска тука, каде што сме, имајќи го предвид фактот дека сме биле систематични во однос на одржувањето на нивото на поените и токму поради тоа, како резултат на овие политики кои биле 5 години со ред, оваа гимназија веќе има просек над 4, што ја поставува како гимназија во однос на успесите и на нивото на средната оценка меѓу најдобрите гимназии исто така и во државава. Им честитам на сите ученици, наставници, родители, им го честитам овој ден и нормално сите заедно да работиме да имаме што подобри услови и што повеќе успеси за нашите деца. Ова сепак е една голема школа со 60 паралелки. Очекуваме уште поголеми успеси, бидејќи селективно и според законот работиме во приемот на учениците и тој успех оваа прошла, мислам, 17-18 година, покажа просек 4,5. Значи, прошлата година, предпрошлата, мислам, во Македонија само едно школо, Никола Карев, беше со средна оценка над 4. Годинава и нашето школо се приклучи кон врвот на најдобрите школи. Мислам, од се повеќе и повеќе ќе биде присутен квалитетот во нашата гимназија. Околу 270.000 ученици во Македонија денес ја стартуваа новата учебна година. По летото за прв пат во училишните клупи седнаа над 20.000 основци, додека во прва година во средно образование се запишани над 16.000 ученици. Според претходните најави од Министерството за образование и наука, оваа учебна 2018-2019 година се очекува да започне со ревидирани наставни планови за прво, второ и трето одделение. За првачињата се предлага намалување на бројот на предмети, најмногу 4 наставни часа во денот, повеќе одмор и игри, вежбање на часовите наместо домашни задачи и редуцирање на тестовите. Најавено е ревидирање и на 22 коригирани учебници, а МОН најави дека сите ученици од прво, второ и трето одделение ќе имаат нови комплети учебници.